Денеска продолжи седницата на Советот на општина Тетово, која минатиот месец беше прекината. На дневниот ред се најдоа теми од образованието, финансиските извештаи за работењето на јавното комунално претпријатие Тетово, како и укинувањето на одлуката за определување на висината на надоместокот за дневни трошоци на членовите на Советот на општината. Меѓу точките и предлог одлуката за усвојување на акционен план за одржливост на програмите за ХИВ-СИДА, хепатитис и туберкулоза кои се имплементираат во општина Тетово за период од 1 јануари 2014 до 31 декември 2016 година. На денешната седница на Советот на општина Тетово е усвоена локалната стратегија и акционен план за 2014-2016 година, која се однесува за програмите за одржливост за превенција на ХИВ, СИДА, туберкулоза и хепатит во општина Тетово. Оваа програма и акционен план предвидува голем број на активности кои треба да се реализираат во следниот период и кои се однесуваат на превенцијата, особено помеѓу локалното население и спроведување на голем број на акции, работилници кои би требало, нели, да се спроведат во следниот период. Една од акциите ќе биде на 26 јуни, тоа е првата акција која ќе се спроведе во следниот период, 26 јуни, по повод одбележување на Светскиот ден за борба против дроги. Во спроведувањето на предвидените активности во рамките на локалниот план и стратегија ќе се вклучат сите локални институции, невладини организации и општина Тетово.